Председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија Насер Селмани, коментирајќи ја изјавата на Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски околу јавниот сервис МРТВ, истакна дека наместо на Facebook ова прашање треба да се покрене во собранието. Според него, членовите на програмскиот совет на МРТВ се избрани нелегитимно и во него има членови од редовите на ВМРО-ДПМН. Поради тоа, како што вели Селмани, Манчевски треба да побара комисијата за избори и именувања да им ги одземе мандатите. Зоти министер Манчевски. Господинот министер Манчевски, наместо да пишува на Facebook, нека ја информира комисијата за избори и именувања во собранието или нека ја информира ВМРО-ДПМН. Дека доколку продолжи да ги блокира измените на законот за аудио и аудиовизуелни услуги, тие ќе им го одземат мандатот на луѓето на ВМРО-ДПМН, кои се избрани спротивно на законот во програмскиот совет на МРТВ. Универзитетскиот професор Сефер Тахири вели дека започнувањето на информативниот магазин со веста дека Иванов не го потпиша договорот. На денот кога Македонија доби датум за отпочнување на преговорите за членство во Европската унија, сведочи дека оваа радиотелевизија продолжува да и служи на политиката на ВМРО-ДПМН. Според него, вработените во оваа телевизија мора да сватат дека треба да работат во интерес на јавноста, а не во интерес на некоја партија. Ова се неколку детали кои го потврдуваат она што го кажав, дека оваа телевизија продолжува да е во функција на политиката на ВМРО-ДПМН, дека во оваа телевизија продолжува да преовладува минатото и пропагандата продолжува да е врз новинарството. Инаку потребата за реформи во медиумите, во јавниот сервис и во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги беше нотирана и во годишниот извештај на Европската комисија. Реформите во медиумите беа дел од планот 369, но една од точките од планот која се уште не е реализирана.